Модното студио Балестра Викендов ја одржува својата традиционална модна ревија. Со своето долгогодишно постоење станаа својвиден бренд на нашиот град. Кога се споменува модата во Битола, неизбежно е да се спомене ова модно студио, кое повеќе од 20 години ги воведува малите манекени и манекенки во светот на модата. Во модниот ритм кој овие денови го зафати нашиот град, пулсираше и Балестра. Најголема беше радоста на малите манекени и манекенки кои продефилираа на модната писта, носејќи ги најновите модели од детските бутици, но и на организаторите кои не го криеа задоволството од работата со најмладите. Веќе 25 години, тоест 25-та ревија поред во Центарот за култура. Така да, а иначе Балестра е од 86-та година, од 92-та е со дечина, а 97-та, значи кога што доаѓа 98-та е во Центарот за култура. Колкав е предизвикот за понатамошна работа? Па вечерва сами ќе видите, мислам дека предизвикот е голем. Тука имаме малечки од 3 години до 2-13 години и сами се борат на пистата и мислам дека ќе види како што треба. Што на што ви дава најмногу оптимистичка енергија? Стално сум оптимист за себе, да, јас. Немам проблем, мислам, стално сум бил оптимиста и кога сум губил сум оптимиста. Кој најмногу ви помага во работата со самите деца? Најме сигурно се слуша гласот за мене, керката моја. Тука е со нив овие 2-3 дена цело време, така да немам сега проблем. Водителската палка им припадна на актерките Маја и Катерина. Пријатната атмосфера, позитивната енергија која взаемно ја разменуваат Златко, Ана Марија и сите манекени и манекенки од ово модно студио се доволна причина Балестра секоја година да има се повеќе и повеќе членови. Благодарение на ово модно студио, децата ги учат тајните на модата, но и учат правилно држање на телото и стекнуваат бројни пријателства кои траат цел живот.